Нова фабрика во Гевгелија, нов погон во Штип со вкупно 200 нови вработувања, најави денеска најстариот странски инвеститор во Штипското стопанство и пошироко турската текстилна компанија Јаја Мезлер. Ова едногласен е менеджментот на компанијата се должи на позитивните економски политики на владата. Току позитивните политики на владата кон нас како странски инвеститори е клучниот момент да донесеме одлука нашите пари повторно да ги вложиме кај вас. Да признаам искрено, премиерот со вас текна кај нас голема доверба и не увери без страф и ризик да инвестираме во Македонија. Задоволството од поволностите што ги нуди владата за влез на странските инвеститори бил повеќе од потик за турските вложувачи повторно да инвестираат во Македонија. Секој странски инвеститор вложува и гради во земја каде нема страф од ризик, но со елан за оплодување на својата инвестиција. А таа земја во регионот за кој ќе зборам и на моите деловни партнери и тие да дојдат тука да инвестираат е Македонија. 25 милиони евра е дополнителната инвестиција во изградба на новите капацитети во Штип и Гевгелија и набавка на комплетно нов машински парк за производство на индустријски ластик со однапред обезбеден извоз. Вработува 340 конфекцијски работници. Деновиве за погонот во Штип пристигнаа првите 12 од планираните 100 нови машини. Инвестициски влог тежок над 5 милиони евра.